Јули годинава е еден од најврнежливите во последните 20 години, со наврнати 53 литри на метар квадратен. Тоа е многу повеќе споредено со просекот од годините наназад. Ако се земе во предвид да се направи математичка операција, ќе се види дека просек за последните 20 години, јули, не сметајќи оваа година, изнесува околу 24 литри на метар квадрат. Повеќе врнежи од овој јули имало само во 2002 година, кога наврнале 62 литри, а по нив е јули 2006, кога наврнале 48 литри. Оваа анализа на хидрометеоролошкиот аналитичар ја потврдуваат и граѓаните кои не паметат ваков јули. Не се сеќавам, дечко, јас 65-та година терам, прв пат јули месец овако врнежлив како што е. Јули е пекол, у свое време ни вода имало, ништо на годините наназад. Сега може да се каже дека најмногу врна. Заклучно со јули, тука вкупно наврнале околу 450 литри воден талок. Аналогно на врнежите и Брегалница има висок водостој за овој период. Утрово беа измерени висински столб 122 висина, што е еден од параметрите за покажување колку има просек кубни метри вода во секунда или направено по онаа математичка операција, испаѓа некаде околу 21 кубен метар вода во секунда. Брегалница била најсиромашна со вода во 2001, кога водостојот бил едвај 33 и протекувало 1 метар кубен вода во секунда. Во однос на врнежите пак, раритет за изминативе 20 години е јули 2007, кога заедно со последните денови од јуни, вкупно 40 дена не паднала ниту капка дожд.